Завршува изградбата на канализационната мрежа на брегот на езерото Младост. Поградежните работи на потекот од мотелите па до бродот сега се поставуваат цевките над патот. Од локалната самоуправа велат дека најдоцна до средината на идниот месец ќе завршат сите активности околу поставување на цевки преку мостот кај браната. Канализацијата очекуваме во текот на овој месец максимално до кај 10-ти да биде готова, односно да пуштиме пробно да видиме како ќе технички прием да се направи и одма после тоа преминуваме кон правење тротуар на тој сегмент, значи покривање. Канализационната мрежа е во должина од над 1000 метри, покрај мотелите и хотелите. Во системот треба да се приклучат и објектите кои се наоѓаат по должината на цевководот. Проектот го финансира локалната самоуправа, за што се инвестирани околу 5 милиони денари. Предходно, до езерото Младост се изгради и цевковод поврзан со градската водоводна мрежа, со што се реши проблемот со обезбедување чиста вода.